може да се види шприцеви, тубичиња од кај што го користува, не го фрлаат претерано надвор, го конзумираат тоа што им го даваат од болницата. Значи денеска, малце поише, вадиме 40 дена, Бог да го прости од договорот, што требаше да го подпишат, и болницава да ја трнат од... Дислоцираат. Да, дислоцираат од нашава локација. Значи, гледате и сами колку деца трчаат и си играат и нема кај да си играат. А во пред 2-3 дена, мојата поголема постара ќерка се боцна на игла и јас трчав по клиника, по инфактивно. Утре се бајле. Нема да работат, во текот на ноќта вратата ќе биде заварена.